Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. 2160 сончеви панели се поставени на покривот на комплексот на МИК во срцето на Овчеполе, во кои се инвестирани 400.000 евра. Зелената енергија, освен што ги намалува јаглеродните ефекти, е вовед во серија други активности кои според најавите од менаџерскиот тим водат кон добивање на број за извоз во Европската Унија. Како што објасни управителот Гоце Трајчев, постапката е започната, која предизвикува и низа други инфраструктурни промени во компанијата. Дополнително за барањата за добивање на извознички број за Европската Унија се реализирани градежни активности, инсталирана е изолациона опрема и мрежа, заменети се 90% од разладните уреди во сите разладни комори и простории на МИК Свети Николе од над 10.000 метри квадратни. Оваа фотоволтаична централа е една од десетината на кои во моментов се работи и чие функционирање општината Свети Николе ќе ја обележи како зелена општина, со користење на обновливите извори на енергија. Според градоначалникот Сашо Велковски, фотоволтаични централи се поставуваат и во неколку други светиниколски компании. Другите стопански субјекти, Мода, Лион Свети Николе, Славјански универзитет, сите тие планираат во идно време, зборам во скоро време, да инвестираат токму во вакви фотоволтаични централи за сопствени потреби, се разбира. Две поголеми секако, меѓутоа тука во близина се наоѓа и она подрачјето што е државно земјиште, каде што треба да се инвестира на 50 хектари 25 мегаватни централи, каде што ги имаат веќе земено, односно потпишано договорите, приватните инвеститори, 10 инвеститори се. Зелената енергија и воведувањето на еколошкиот начин на производство се главните услови за добивање дозвола за извоз на производи на европскиот пазар. Сопственикот на МИК, Влатко Георгиевски, вели дека инвестициите се неопходни доколку сакаме да го фатиме европскиот пат. Бидејќи очигледно тоа ни е единствениот пат во иднината, ние ќе мора да продолжиме со инвестициите. Сега, пристапот до тие инвестиции се зависи од тоа какви мерки ќе има во иднина и дали тие ќе бидат соодветно делегирани и распоредени да може да се искористат од соодветните компании. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.